Поздрав, почитувани гледачи. Вие сте со Конец на телевизија Стар, неговото априлско издание. Пандемијата и се уште слабата активност на пазарите каде што извезуваат нашите текстилни компании е повеќе од актуелна. Затоа, каква е состојбата кај македонските производители на облека, со какви предизвици се соочуваат, за овој конец наш и ваш гостин со одговори е извршниот директор на македонскиот текстилен кластер, господјата Наташа Сивевска. Затоа да не должиме многу. Стартуваме. Состојбата во текстилната индустрија во Македонија е се уште доста критична. Компаниите за жал се уште не добиваат налози од своите купувачи со кои што до сега соработувале. Нови секако купувачи многу ретко се случува да пројават интерес за некоја конкретна соработка со оглед на тоа што пазарите се уште се затворени. Компаниите едва и преживуваат овој период. Еве сега излезе петиот пакет на мерки и дел од нив се обидуваат да аплицираат и да ги исполнуваат условите за да добијат поддршка, меѓутоа и тоа не е доволно, бидејќи само февруари март падот на производството е голем, а исто таква тенденција продолжува и во наредните месеци април и мај. И се надеваме дека веќе летото ќе предизвика некоја промена во состојбата и дека полека ќе се почне да се враќаме во нормала, но критични се месеците април и мај кои што треба да се пребродат и во однос на тоа секако поддршка и за тие месеци, ние веќе и најавивме во владата, е повеќе од потребно за да може да фирмите на некој начин се одржат во живот. Да. Какви активности превзема кластерот во насока на промоција на македонските текстилни компании во услови на постепено отварање на пазарите во Европа? Ние се обидуваме, еве, овој период да го искористиме, да се подготвиме за кога пазарите ќе се отворат и кога ќе има потреба фирмите да бидат промовирани пред тие пазари и да се привлечат нови потенцијални купувачи. Во таа насока текстилниот кластер има две платформи со датабаза на податоци од членките и овој период ќе го искористиме тие платформи да ги апдейтираме со нови податоци за фирмите и да ставиме нови свежи фотографии од она што е производствениот процес во фирмите, се со цел да тој производствен процес и количините кои што фирмите може да ги произведат, ги презентираме пред потенцијалните купувачи. Ќе искористиме неколку платформи на кои што сме ние членка. Тука сакам да спомнам и платформата на BSI, каде што сме членка и каде што нашето лого и пристап до нашата веб страна е овозможено на таа платформа и заради тоа апдейтирањето на профилите на компаниите ќе придонесе да информациите за нив стигнат побрзо до посакуваните клиенти. Сметаме дека една таква активност е многу важна за сега во овој период. Голема ќе биде конкуренцијата и борбата за да се добијат налози, значи не сме ние само како земја производител, тука се и земјите во окружувањето, Бугарија, Албанија, Романија, сите тие ни се конкуренти и ќе се обидеме значи на преку некоја поголема промоција да ги презентираме конкурентските предности што Македонија ги има во однос на производството на облека. Тоа се кратки рокови на испорака, кратки серии, висок квалитет и секако социјални стандарди кои што ги во моментот доста активно потврдуваме преку овие што се платформи с BSI и SEDEX. Има ли некои првични сигнали за отворање на овие пазари? Што говорат сознанијата последно? Оној пазар каде што ние највеќе извезуваме, Германија, се уште не е активен, меѓутоа околните земји, односно Скандинавија, на некој начин и помалку се затвори пазарот во однос на Германија. Така да ние препорачуваме, значи, и тоа ќе ни биде идејата и таргетот да оние земји кои што веќе се отворени и веќе полека функционира продажбата, да ја ги испромовираме нашите можности во тие земји, претежно кажувам скандинавскиот пазар, а секако тука влегува и Англија, која што веќе подолг период е отворена и сметаме дека можностите тука ни се поголеми.
Членките на текстилниот кластер изминатите години на неколку пати учествуваа на европски модни саеми на национален штанд, подржани од АСИП и СИПО. Дали условите дозволуваат да се продолжи со вакви активности или пак има некоја друга форма, друга рамка? Па како што спомнав, значи Англија веќе е отворена на некој начин и саемот кој што беше планиран во септември, веќе имаме дефинитивна потврда дека ќе се одржи во живо. Значи, за тој саем со помош на Агенцијата за странски инвестиции и промоција на извозот веќе имаме обезбедено национален штанд. Веќе се имаат пријавено 6 компании кои што планираат да учествуваат на тој саем. Со подршка на СИПО ќе имаме една квалитетна подготовка на компаниите за нивна добра промоција уште пред пристигнувањето на саемот, значи однапред договорени состаноци, нивна добра подготовка за начинот на презентирање за пред купувачите кои што ќе бидат на самиот саем. И во таа насока мислам дека ќе се презентираме добро и таа активност ќе биде задоволителна за компаниите кои што ќе учествуваат на саемот, но не само за нив. Значи, бидејќи на саемот ќе присуствува и Агенцијата за странски инвестиции и промоција на извозот и текстилниот кластер, ние на сите саеми претходно на кои што сме оделе се обидуваме да извршиме промоција на целата земја, промоција на производствените можности кои што ги има во Македонија и истото ќе го направиме на овој саем и се надеваме дека на тој начин ќе привлечеме купувачи за наредниот период. Дали има Македонија некои скриени адути кои што би биле во Джокер Плюс во предност во останатите конкуренти на овој саем? Па она што е наша конкурентска предност, реков се кратките рокови на испорака и малите налози, добриот квалитет, добрата комуникација, нели нашата гранка е традиционално со години наназад во оваа област, така да самите менаџери или оние кои што ќе учествуваат на саемот знаат добро да ги испрезентираат конкурентските предности. Така да мислам дека сето тоа надополнето со социјалните стандарди и оној СЕДЕК стандард кој што го бара англискиот пазар, мислам дека ќе имаме добри шанси да добиеме конкретни налози за производство за овој пазар. Тоа е лондонскиот саем. Што е со Дизелдорф? Саемот во Дизелдорф се однесува на заштитна опрема и тоа ќе биде многу актуелно и во овој период. Ние веќе имавме една средба со представниците на саемот во Дизелдорф. Тие планираат да го одржат овој саем, ќе биде комбиниран, значи во живо и хибриден, така да оние компании, оние земји кои што нема да можат, доколку сега не знаеме каква ќе биде ситуацијата во Германија во периодот ноември кога и саемот е планиран, меѓутоа тие имаат опција за хибридно учество на саемот, односно компаниите ќе треба да направат добра подготовка на онлайн презентација со презентација на производствените можности на продуктите, така да доколку бидеме спречени во живо да учествуваме на тој саем, секако онлайн ќе учествуваме. Но сметаме дека тој саем е многу важен, поготово за состојбите во кои што сега се наоѓаме со пандемијата, а ние имаме многу добри произведувачи на заштитна опрема, за корпоративна опрема и тоа е нешто што се бара и впрочем покажа времето дека таквите производители најодржливо поминаа во овој период на пандемија и има секогаш некоја одредено задоволително ниво на налози. Така да сметам дека и учеството на тој саем ќе биде доста важно за компаниите од Македонија. Во ова сфера, само уште ова кратко, дали времето е сојузник сега на наша страна, дали е кога е Дизелдорф, кога е Лондон? Лондон е во септември. Тој, како што реков, е известен, значи имавме состанок и со организаторите на овој саем и тие се дефинитивно одлучени да го одржат саемот во живо. Дизелдорф е почетокот на ноември, така да мислам дека од оваа гледна точка очекуваме веќе и со вакцинацијата да ситуацијата биде посмирена во тој период од годината и се надеваме дека ќе успееме да учествуваме на тој саем.
Се очекува наредниот период зголемена конкуренција во регионот за добивање на нови налози од страна на европските купувачи. Како текстилците ќе се изборат за подобра позиција пред купувачите? Се очекува наредниот период зголемена конкуренција во регионот за добивање на нови налози од страна на европските купувачи и како ќе се изборите за подобра позиција пред купувачите. Спомнавте на почетокот нешто, но да утврдим уште некои детали. Па да, значи како што реков, и земјите во окружувањето сите ќе бидат фокусирани на тоа да привлечат нови купувачи, бидејќи истата ситуација ние комуницираме со кластерите од регионот и од Бугарија и од Србија, така да сите се наоѓаат во слична ситуација како нашата и навистина ќе има доста понуда на производствени капацитети и побарување на соодветни налози. Во таа насока ние сакавме на некој начин малце да направиме едно поврзување со компаниите во регионот, така да со кластерот од Србија, кластер Факт, се договоривме во мај месец, на 12 мај, да организираме еден нетворкинг настан, каде што ќе учествуваат компании од Македонија и компании од Србија. Иако ние се разликуваме во однос на тоа што произведуваме, тие се повеќе ориентирани кон производство на собствен производ, ние сме ориентирани кон производство на облека за брендови. Тука мислиме дека може да се направи една синергија, заеднички да се поврзат компаниите и заеднички да се настапи на трети пазари. И токму заради тоа го организираме тој нетворкинг ивент, каде што прво ќе ги запознаеме со компаниите, со состојбите во текстилниот сектор во нашата земја и во Србија, но ќе имаме и презентација за одржливо производство на текстил, односно одржливо производство на облека, каде што секако влегува дизајнот и развојот на производот од страна на српските брендови и влегува одржливото и одговорно производство кое што е актуелно кај нас во Македонија. И настанот ќе заврши со една B2B сесија, каде што ќе може да директно, во посебни соби, каде што онлайн или настанот го организираме, да се направат средби помеѓу стопанствениците од Македонија и Србија и на тој начин да се направи едно запознавање меѓу нив, но и да се видат можностите за нивен заеднички настап во иднина. Рековте, да се навратиме малку кај лондонскиот сајам. Рековте дека сте имале контакти со организаторот. Дали е во тек веќе испитувањето на тој пазар таму? Што од прилика, имаме ли некои првични кроки, црти, рамка? Што е малку фокус на интерес? Што повеќе ги интересира? Кој вид на конфекција? Тешка, лесна, панталони, кошули, слично? Па за нас Советно тоа дека имаме и искуство со работа со англичаните. Да, тоа сакав и да кажам. Значи за нас англискиот пазар не е нов. Ние иако да речеме Германија не е главен пазар, има компании кои што извезуваат и на англискиот пазар. До сега претежно на англискиот пазар се извезуваа панталони и полутешка конфекција. Меѓутоа она што е тренд и актуелно се почесто е оној дел од женска лесна конфекција и трикотажна конфекција, зашто да речеме англичаните повеќе пројавува интерес. Секако тука повторно не изоставна и оној службен програм кој што може да дојде во обзир и секако трикотажата во делот на долна облека. Така да тие се главни делови кои што се опфатени и токму таква е и такви се и компаниите кои што се пријавија да учествуваат на овој саем. Значи имаме две компании кои што произведуваат машки кошули, имаме компанија кои што произведуваат женски сакоа и панталони, имаме компанија кои што произведува долна облека. Значи на некој начин тие се областите кои што ние ќе ги покриеме на националниот штанд на овој саем. Како стојат состојбите со проектите кои што кластерот ги продуцира? Што е ново тука? Па, текстилниот кластер само што заврши со реализација на 3 проекти. Еден беше од
кросбордер програмата со Бугарија, каде што имавме активности во делот на промоција на секторот, но и во делот на создавање на млад кадар за потребата на индустријата. Проектот со USAID исто така приврши пред еден месец, каде што најголем акцент ставевме во делот на социјалните стандарди. Имавме проект со од Erasmus Plus програмата, кој што се однесуваше на циркуларната економија, и тоа ќе биде една многу актуелна тема заради тоа што и Европската комисија полага многу внимание на отпадот што се создава од сите индустрии, меѓутоа текстилната индустрија се покажа една од најголемите загадувачи во тој дел, и тука значи очекувам дека во наредниот период ќе се формулираат и некои одредени мерки кои што компаниите ќе треба да ги превземаат во тој правец. Сакам да најавам дека овој месец добивме информација дека нашиот проект од кросбордер програмата на Европската комисија, кросбордер програмата помеѓу Македонија и Грција е одобрен. Тука учествуваме два партнери од Македонија и исто толку партнери од Грција, и во овој дел значи се однесува на формирање на еден fashion hub, како што е на англиски дефинирано во програмата, каде што младите учениците и студентите и стартап бизнисите ќе се информираат повеќе за модата, за она што се последните трендови, она што се бара во делот на производството, например изготвување на шаблони. Во тој дел и самите компании посочија дека во тој дел им треба поголема подготвеност. Така да интересен е составот на партнерите. Главен партнер ни е Текстилната асоциација од Солун. Имаме уште еден партнер од Серес и од македонска страна еден партнер од Струмица. Ќе организираме и обуки на теми кои што самите компании ги посочиле дека се важни за нив, и во делот на подобрување на продуктивност, на квалитет на производство. Така да мислам дека овој проект исто така во функција на компаниите и членките и во функција на создавање на иден кадар за текстилната индустрија ќе биде користен за индустријата. Колку тука, само уште на крајот ова, колку тука има свое влијание, колку тука има свое мислење текстилниот кластер, затоа што општо познато и самата министерка за образование напомна дека бројот на ученици токму ќе зависи од барањата на она дуално образование, ќе зависи од барањата на бизнис секторот. Ние го имаме текстилното училиште. Имаме ли некои први знание како за интерес за број на ученици или се уште рано? За нивна анимација да се преориентираат кон овој сектор, производствен сектор? Ние во сите проекти што ги организираме се обидуваме секогаш да ги вклучиме и средните текстилни училишта, односно да направиме промоција преку тие активности кај младата генерација. Како што реков и во проектот претходно што го завршивме од кросбордер програмата со Бугарија, акцент ни беше на младите луѓе и се обидовме преку некои креативни работилници, преку изготвување на дизајн, да покажеме дека оваа индустрија е креативна и дека навистина има можност секој млад човек да се најде во неа и да најде интересно во вклучување во делот на било производство или дизајн или останатите области во тој сектор. Поради тоа, ние сме во редовна комуникација со средните текстилни училишта. Тие сега имаат зајакнати кампањи за запишување на нови ученици. Ние се обидуваме да на некој начин ги споделуваме тие кампањи помеѓу што пошироката јавност преку нашите мрежи, така да се надевам дека на некој начин и со подобрувањето на условите во текстилните компании, пак ја спомнам таа социјална одговорност, но навистина е важна не само како сертификат да се покаже пред купувачот дека ние ги задоволуваме тие услови, него уште повеќе како една одговорност на компанијата и би ја прикажале пред младата генерација дека навистина веќе условите и она што
што се бара во текстилните компании е на соодветно ниво. И мислам дека тука има простор на вистина младите да бидат вклучени во овој сектор. Секако од страна на компаниите потребно и нивен ангажман, доделување на стипендии за квалитетни ученици, она дуално образование што го спомнавте, значи пракса кај компаниите. Компаниите тука ќе мора малце да вложат со тоа што ќе треба да едуцираат ментори кои што нели ќе работат со тие ученици, да се сертифицираат тие ментори, така да заеднички мислам ако и од двете страни се даде соодветен инпут во сета таа активност, може да се постигне резултати, можеме да го покачиме нивото на заинтересираност на младите лица за оваа гранка. Ова беше се за денеска за ова априлско издание на Конец. Посекувајќи ви безгрижни, великденски и првомајски празници, ве канам на повторна средба со наредното мајско издание на оваа емисија. До тогаш, бидете внимателни. Короната се уште е меѓу нас и најважното. Чувајте се. Секое добро со програмата на